Почитувани, ова зад мене е огромниот комплекс со кој потписот на струмичкиот градоначелник Зоран Заев и со печат на Обштината Струмица, со која тој раководи, незаконски легализирал дивоградба која никако не смеела и не требала да биде легализирана. 645 метри квадратни. Повторувам, 645 метри квадратни. На луксузен хотелски комплекс се легализирани и лажно прикажани дека се изградени порано од тоа што се со цел да биде офатени со законот за легализација на дивоградбите кој го донесе владата. Овде имаме случај на незаконско постапување, фалсификување, узурпирање на државно земјиште и изигрување на законот. Свесно, намерно, овој објект, иако е изграден во 2013 година, бил прикажан дека е изграден во 2011 година. Со цел да се озакони овој криминал и опфати со законот за легализација по 1 евро. Згора на тоа е узурпирана за приватни цели огромна површина на државно земјиште, со што се прави повеќекратна уште поголема штета за граѓаните. СДСМ и Обштината Струмица нема да може да ја спасат од срамниот криминал штурите сообщенија со по три реда во кои што ништо не кажуваат и се правдат. Состојбата е јасна. Цела Струмица, а сега и цела Македонија, знае дека во 2011 година, кога лажно прикажале дека се изградил овој објект зад мене, овде беше празна ливада со неколку дотрајни објекти. Ова може да го видите на снимките на Google, што е. Ако веќе од сателитските снимки од 2013 година, кога објектот е навистина изграден, се гледа дека има вистинска хацијенда и огромен, бесправно изграден хотелски комплекс. Ова е според интервјута на Заев, е неговото најомилено место. А сега знаеме и зошто тука лежи огромен криминал, кои институциите ги повикувам да го испитаат. Поднесител на барањето за легализација на овој комплекс е Ристовски Коце од Струмица, кој подоцна благородно и го препишува на својата сопруга. Фирмите на Ристовски Коце се дел од богатата тендер мрежа на кланот Заеви. Почитувани, ова позади мене, слично како и Глобал, е жив сведок на криминалот на Зоран Заев. Класично изигрување на законите. Наместо заштитник на средната класа, Зоран Заев е измамник кој печели на грбот на мерките наменети за средната класа. Ова е срам пример за тоа како Заев ја користи секоја прилика да го изигра законот и овозможи енормно богатење за сметка на незаконското постапување. Го повикувам Зоран Заев јавно да си поднесе оставка. Зоран Заев е до гуша во криминал. Но го повикувам уште еднаш јавно институциите да влезат и да го расфетлат овој криминал. Благодарам.